Се наоѓаме во ТИР зоната во Тетово, поточно пред фабриката Леар, која што сведочи за добрите економски политики на владите на ВМРО-ДПМНЕ. За разлика од ова, изминативе три години Социјалдемократскиот сојуз ја стави Македонија на најниското место по БДП во регионот, понатаму ја направи најразвиена стопанската гранка рекет и направи сѐ странските бизнисмени да си заминуваат од оваа држава. Затоа ВМРО-ДПМНЕ во програмата Обнова нуди враќање на рамниот данок од 8%, продолжување со 0% оданочување на реинвестираната добивка, намалување на основицата за пресметка и уплата на придонеси за задолжително социјално осигурување, 0% оданочување за младите под 29 годишна возраст, капитални инвестиции до 4% од БДП и, конечно, намалување на невработеноста под 10%, со што дефинитивно Македонија ќе биде вратена во топ 10-те земји во светот по водење на бизнис. Ете, тоа е она што нашата програма го нуди, на кое што ВМРО-ДПМНЕ се обврзува и со што навистина Македонија ќе се исправи.